Во Обштина Куманово, последното училиште, е изградено далечната 87 година. И од тогаш до 2018 година имаме само една инвестиција во основно училиште Толи Зордомис за доградба на капацитетот. Само последната година имаме инвестиции во повеќе од 8 училишта, каде што се сменети кровови, фасади, врати, прозорци, нови санитарни чворови и тоа во училишта кај што учат. Сите наши ученици, кога ќе кажам наши, не сакам да правам, ниту ќе дозволам на некој да прави било каква разлика, бидејќи сите граѓани на Куманово се мои граѓани и ги почитувам максимално. Учат и деца, македонци, албанци, срби, роми, турци, власи и сите етнички заедници кои што ги имаме во градот. Но жално е што одредени министри кои што седеа на одговорни функции во власта, на кои што во континуитет им испраќа барања да се изнајде средства за ово училиште. Освен во ранешната министерка Рената Треневска-Десковска, која што имаше сенс за овој проблем и обезбеди средства во буџетот, но не беа реализирани затоа што предходно министерството, кое што е задолжено за проектирање на вакви документи, немаше соодветен проект, ниту еден друг министер во континуитет нема разбирање за една ваква капитална инвестиција. На моје прашање зошто, добив одговор од поедини министри. А кој сте вие да ги решавате албанските проблеми во Куманово? Јас сум градоначалник во Куманово и на албанци, и на македонци, и на сите, и задолжен сум тема, тоа што, се извинувам, ќе ви земам 30 на секунди и ќе продолжиме со господин Сен. Со оглед на тоа, што е тема на ТВ-27, која што ја третираше неколку пати, би ве прашал на кој точно министер мислите, со оглед на тоа дека ние ќе го провериме ова сега. Па вие имавте три министри во изминатиот период во Министерството за образование и наука. Едната од нив ви реков, дека е Рената Треневска-Десковска, која што обезбеди одредени сума на пари, но потоа дојде до смене и не се реализираат тие средства. Зошто? Дури до ден денеска добивам ветување дека се работи проектот, а еден милиметар не е мрнат. Требаше да го работи Државната агенција за проектирање проектот, не го сработи и ние си порачуваме во нашето јавно предпријатие, имаме идејно решение, подготвуваме техничка документација и ќе бараме средства. Ако не ги најдеме средствата во владата, ќе бараме средства кај странски донации. Таа инвестиција е некаде 3-4 милиони евра.